Со пандемијата како да се заборави иницијативата за изградба на основно училиште во селото Идризово, општина Гази Баба. Од општината не добивме одговор што се случило со оваа иницијатива и дали соодветната документација е доставена до Министерството за образование. Родителите од село Идризово се револтирани од небрежноста на институциите. Велат дека тие си играат со судбината на учениците од Идризово, кои од 6 до 9 одделинија не можат да учат на албански во основното училиште Njegoš во Јурумлери. Не се мундат не вшотате Мариовас. Ако може во селото во Мариово за еден ученик да патува наставник секој ден за да предава на македонски јазик, тогаш зошто не може истото и за нашите ученици? Последниот одговор е дека градоначалникот и министерката за образование Мила Царовска се однесувале многу лошо, дури не сакале да одговорат или пак да одржиме состанок со нив, како родители да најдеме решение. Тие цело време ни игнорираат, како да не постоиме. Исто така поставивме прашање до Министерството за образование за ова прашање и од оваа институција не добивме одговор. Во октомври минатата година министерката Царовска изјави дека во училиште може да започне со изградба откако ќе се обезбедат градежните дозволи и соодветниот проект. До тогаш учениците од Идризово се должни од 6 до 9 одделинија да го продолжат во скопските училишта или во селото Угњава во општина Петровец. Штираш, подаш, дарг, глава мгахто, дото тојм, джуан шипе да киша да ширен соја, ева джуа име, но тоја кишава мале. Ти, а ке мендува че чкоше на дојни прешкола веќе купе, а по ваше лјарк? Аш ова лјарк, по да му кам пас чеп му да прешкола. Тоа че маш питен дар тоја школа. А на кам пен тоа дисер веќе пресој че да бе школа. А пен не ве енди еми двогл, Во 2019 година општина Гази Баба го одби барањето за отварање на албански паралелки од 6 до 9 одделинија во основното училиште Njegoš од Јурумлери. Потоа донесе одлука да изгради ново училиште во Идризово, каде што ќе учат сите деца од селото.